Струмичани ги почитуваат мерките за заштита од коронавирусот. Тоа го покажуваат и податоците на бројот на заболени во Струмица последните неколку недели, каде навистина се забележува намалување на бројките. Вчера немаше забележано ниту еден позитивен случај, а поголем е бројот на оздравени лица. А мислите ли дека бројот во Струмица на заразени е намален поради тоа што ги почитуваат мерките? Не знам тоа, тоа знам медицински центар. Зависи колку тестови се прават. А мислите дека се почитуваат мерките во Струмица? Секако. Па, можам да кажам дека ги почитуваат мерките. Ама, тоа е. Моментално бројот на активни случаи во Струмица изнесува 249. Според неделниот извештај на Институтот за јавно здравје, во периодот од 25 до 31 јануари 2021 година, тестирани се вкупно 13 742 материјали во лабораториите во кои се спроведува молекуларно тестирање и антигенско тестирање за присуство на SARS-CoV-2, со зголемување од 24,5% во однос на минатата недела. Регистрирани се 2036 нови позитивни случаи од 33 градови во државата, со зголемување од 17,9% во однос на минатата недела.